Ниту четирите партии преговарат, чу уште помалку новинарите знаат да кажат како ќе се финансираат медиумите по постигнатиот договор во Пржино. Факт е дека финансирањето на македонската радиотелевизија со наплата на радиодифузна такса не функционира, вели председателот на Сдруженијето на новинари Насер Селмани. Затоа, предлага тој, 1% од буџетот на државата да биде наменет за финансирање на МРТ, со што би престанал притисокот на владата врз јавниот сервис. Тие знаат дека наплатата, дека МТВ не е во состојба и управата не се во состојба да ги соберат, да ја соберат таксата и затоа ги доведуваат секогаш во финансиски теснес, во финансиска неугодност. И затоа секогаш интервентно им помага да за исплата на плати, за да реализираат некој проект и таков таква можност не треба да ѝ се даде на владата. Значи, со ваков концепт на финансирање, ние мислиме дека МТВ ќе биде во ситуација да ја планира својата програма и долгорочно да планира како да се развие како јавен сервис. За Селмани неприфатливо е владата да ги финансира приватните медиуми, затоа што, како што вели тој, со јавни пари таа врши политичка пропаганда. Ние можеме да прифатиме да разговараме за субвенционирање на медиуми. Меѓутоа, тоа субвенционирање мора да биде точно определено за која цел се дава. Има такви концепти во земите од Европската Унија, кои што субвенционираат, ги субвенционираат печатените медиуми. Во мај годинава ЗНМ објави анализа за трошењето на јавните пари во медиумскиот простор. Сумите беа милионски, а според ЗНМ, токму со тие пари владата ги злоупотребува медиумите за политички цели. Реагираше Македонската медиумска асоциација составена од приватните телевизии со национална концесија. Според неа, парите кои телевизиите ги земале од владата за емитување на јавни кампањи се многукратно помали од тврдењата на ЗНМ. Најдоброто решение за обезбедување на независност на приватните медиуми е да се забрани нивно финансирање со пари од буџетот, смета универзитетската професорка Снежана Трпевска. Таа нема ништо против дел од буџетот доди на сметката на МРТ. Од една страна пари, јавни пари, пари од буџетот одат во приватни медиуми, а од друга страна што? Се прави интервенција, вештачка интервенција на пазарот, медиумскиот пазар, и трето и најважно влијае директно врз уредувачката политика на медиумите. Ако воопшто има финансирање од буџет, како што има и во други држави, треба да се обезбеди, треба да се направат такви одредби во законот, за да тој буџет по тие пари по автоматизам влегуваат на сметката на јавниот сервис. Значи да се утврди определен процент на средства кои би се давале на МРТ и со кои МРТ и раководството на МРТ автономно ќе се располага според собствените потреби. Она што досега со сигурност се знае тоа дека ДУИ и ДПА инсистираат вториот канал на МРТ да биде резервиран само за албанската етничка заедница и да се финансира од државната каса. Раководните луѓе во овој канал да бидат на предлог на опозицијата, а директорот и заменикот да бидат соврзани подписи. Инаку СДСМ и ДПА инсистираат да нема владини реклами, а ВМРО, ДПМН и ДУИ да се прецизираат конкретни правила кои медиуми ќе добиваат реклами и какви ќе бидат тие. Македонската асоциација на новинари месецов достави предлози до евроамбасадорот Иво Орав. Од таму предлагаат јавниот радиодифузен сервис да се финансира од буџетот, но без право на реклами. Состојбата со медиумите е една од пет области во кои експертите на Европската комисија констатираа сериозни недостатоци.